Нова турска инвестиција во Македонија ќе се простира на 6700 метри квадратни, ќе инвестира 6 милиони евра и ќе вработи 200 луѓе во прва фаза. Се работи за Чагата и Кабло, компанија фокусирана на автомобилската индустрија и ја произведува кабли и други електрични инсталации, кои што се дел од автомобилската индустрија, индустријата за производство на автобуси, како и возила во градежниот сектор и механизација. Најголем добавувач на компанијата ќе биде белгиската компанија Vanhol, која што е веќе постоечка инвестиција од Белгија во Македонија. Она што се направи беше релативно брзо, каде што ние помогнавме да се реализира инвестиција, бидејќи потребите на Vanhol беа да се започне производство на компанијата Чагатај локално на почетокот на едната година, наместо да се носат тие компоненти од Турција, што значи дека ја зголемуваме додадената вредност која се креира во Македонија, правиме субституција на увозот, бидејќи на локално ниво се креира таа вредност, но дополнително, освен Vanhol, со компанијата Чагатај ќе имаме можности и нивни други клиенти да го лоцираат своето производство во Македонија за европскиот пазар. И освен Vanhol многу ни помогна не само за Чагата, и друга компанија, германската компанија Kiel во Желино, гледаме дека имаме компанија заради која нивни добавувачи директно доаѓаат во Македонија, и ова значи дека се мултиплицира ефектот од странските инвеститори, паралелно со нивната градба, изградба на дополнителната инфраструктура која е потребна, уште еден пристапен пат, кој до крајот на годината ќе биде функционален, за да може од некаде месец јануари да се започне со работа овде во зоната. Ние одлучивме во почетокот на декември да инвестираме тука и вчера подпишавме договорот. На 26.000 метри квадратни парцела ние планираме во јули да почнуваме со градба. Ние планиравме 4.000 метри квадратни објект прво да инвестираме. После тоа одлучивме на 6.700 метри квадратни како стартување, првиот фаза. Со проектот сме при крај и во јули почнуваме со градба и планираме до крајот на годината, значи до декември, да завршуваме со градбата. После тоа нашите вработени што ќе бидат тука и тие ќе дојдат до Турска за обука, исто така и од Турска ќе дојдат тука за да даваат обука на вработените. И во 2018 почетокот планираме да почнуваме со работа. Имено станува збор за компанија која во Турција има фабрика од 14.000 метри квадратни.